Дека ќе се крати пругата, односно ако е 235, на кај 200 километри. Како сето тоа би се реализирало? Каква е трасата? Има ли можност за да се реализира, да се намали километражата и што конкретно граѓаните би добиле со тоа? Односно времето на патување, каде сѐ ќе се поврземе и колкаво би било времето на патување? Јасно е. И ќе го дообјаснам прашањево. Така. Во принцип, брзите возови секаде имаат што е можно помал број на стојалишта. Зашто? Затоа што од почетното тргање од 0 километри на час до неговата максимална брзина му треба километри и километри да постигне. Додека ја постигне, ако застане, ние губиме ефектот на брзиот воз. Тоа е првиот сегмент на прашањето. А поентата е да сите брзи возови бидат и ефикасни. Ако ние имаме кривини, ја намалуваме брзината. А најмногу кривини има некаде во Централна Македонија, околу Велес. И секаде кај што ќе има технички и технолошки можности да се исправа, ќе се исправа. Ние посетувавме пругата поинтензивно последнава скоро година дена, гледавме да ги детектираме оние места каде што има и можности. Меѓутоа, пак е доброто што ќе биде по жолт видик. Ќе го оставиме и самиот изведувач и во исто време проектант да ги најде техничките решенија за исправање на пругата. Со волку многу кривини како што имаме во моментов, ние тешко ќе одржуваме тие 160 на сат.